Министерството за локална самоуправа, како имплементатор на ИПА програмата за прекугранична соработка, дава посебна подршка за проектот за Зоолошката градина, за кој што се издвоени околу 700.000 евра со нивните партнери од Република Грција. Бара полигати нешто. Од градот, нашиот град дојдоа тука студенти, од нашиот град беа студенти во Лерин и ги видоја состојбите во Зоолошката градина. Ова соработка продолжува и се надевам ке продолжува и ќе имаме големи успеси и во нашиот град Лерин и во вашиот град Битола и што се однесува и за целата Лагонија.